Денеска сме овде во Гевгелија. Денеска е практично, би рекол, ден каде што ќе ги посетиме не само Гевгелија, туку и Дојран, Богданци, Валандово. Ќе разговараме со граѓаните во овие градови, ќе разговараме и со дел од стопанствениците, со луѓето кои што го живеат ова секојдневие во Македонија. Сакаме практично да ја презентираме нашата програма, сите оние проекти кои што се наменети и за овој крај, но и наменети генерално за целата држава во следниот четиригодишен мандат на владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ. Цениме дека ништо не е направено за овој крај изминативе повеќе од 3 години. Цениме дека овој крај исто така е жртва на погрешните политики на СДСМ, на ова раководство на СДСМ предводено од Зоран Заев. Од ветувањата кои што беа давани во минатото апсолутно ништо не се испорачало. Тука пред се мислам на ветувањата дадени за време на предвремените парламентарни избори во 2016 година, а потоа и на локалните во 2017. Овој народ заслужува повеќе и ние цениме дека дојде времето кога овие политички измамници ќе бидат поразени со една голема и убедлива победа на коалицијата која што ја предводи ВМРО-ДПМНЕ.